Шкода годинава одбележува значаен јубилеј, 120 години успех во мотоспортовите. Сѐ започна на почетокот на 20-тиот век со желбата на основачите на компанијата Лаурин енд Клемент да се биде најбрз. Тоа најпрво го сторија со моторциклите, а од 1906 година и со автомобилите. Низ текот на изминативе 12 децении многу нешта се сменија. Се менуваа државите и режимите, се менуваа и името и структурата на компанијата, но спортските успеси останаа. Шкода на тркачките патеки имаше многу легенди кои на пригоден начин денес се собрани во фабричкиот музеј. Нејзините возила беа редовен гостин на најзначајните спортски настани, како што е релито Монте Карло, а возачите често се искачуваа на подиумот. Рели натпреварите уште од давнешните денови станаа составен дел од гените на марката, а таму ќе останат и по електрификацијата на гамата. Веќе се развива моделот кој ќе ја однесе Шкода во нови спортски височини, дополнувајќи ја 120 годишната колекција на нови трофеи и додавајќи спортски дух на новата визија на мобилноста.